Јас сум Марија Дивијаџија, сопственик на брендот Дивијаџија Нью Йорк, спортски бренд кој е застапен во Македонија и во Нью Йорк. Исто така претседател на невладината Pink Support или Розова поддршка за поддршка на маргинализираните групи во Македонија. Јас сум родена Кривопаланчанка, значи своето детство го имам поминало во Крива Паланка. Училишните денови, средно и факултет имам завршено во Скопје. Сепак потоа продолжив со живеење во Нью Йорк, веќе 5 години сум таму. Заминав во Нью Йорк на, како многу студенти, Work and Travel, програма која што нуди работно искуство во Америка. А во Нью Йорк заминав како студент, продолжив таму со работа како личен тренер. Сѐ уште, значи, сум дел од оној активен спортски живот и во Нью Йорк и во Македонија, како спортист кој што учествува на маратони, на трки. 2011 заминав повторно и останав во Нью Йорк, првично како да земам некои лиценци кои што ми беа потребни за личен тренер, но некако ми се поклопија коцките и еве веќе 5 години, скоро 6 сум со живеење во Нью Йорк. А таму се запознавме со мојот сегашен сопруг Маурисио Дивијаџио. Со развивањето на спортскиот бренд почнав сосема случајно. Работев во една од најпознатите теретани во Америка, синџирна теретани, Equinox. Мојата теретана беше на Пета авенија, 43-та улица, една од најелитните, каде што не беше дозволено да се носат брендирани брендови на нас. И затоа решив, затоа што сум љубител на капчиња, решив логото од бизнис картицата на Маурисио да го претворам во лого за капа. И некако почнаа луѓе да ме прашуваат кој е брендот, што, како, и од тоа развивме онака план да направиме првично капчиња и потоа со мајци, еве веќе 2 години сме со бизнис и тука и во Америка на спортско тло. Дивијаџи Нью Йорк произведува само dry fit материјали, претежно за трчање и еден мал процент за велосипедизам. Веќе сме застапени тука во Скопје со наш продажен центар и производството ни е во Крива Паланка веќе 1,5 година. Бизнисот ме прави среќна, но Pink Support или невладината е она што ме прави душевно пресреќна, затоа што можеме да помогнеме и да направиме разлика во нечии животи. Е основана 2014. Ја основав со цел да ги задржам оние вредности за кои што ми е граден и бизнисот, да даваме дел од средствата за луѓе кои што стварно им се потребни, на луѓе кои што ќе направат нешто и за идни генерации од нашите примери и успеси. И мислам дека веќе со 3 години постоење на Pink Support, без ничија помош, без ничии грантови и аплицирање, поддржана само од сопствениот бизнис на Дивијаџио, веќе имаме направено и докажано на тлото на Македонија и надвор од Македонија дека ги поддржуваме маргинализираните групи. Почнавме од Јоаким Осоговски од Крива Паланка и поминавме низ цела Македонија. Турата ни за Македонија беше и динамична, и интересна, и на моменти многу напорна. Значи, имавме смеа, имавме солзи, целиот тим. Имав и некои лоши искуства кај што ми се дупна гума два пати, имав изгубено шрафот, точекот во Берово, не фати дожд на Галичица од ресенска страна. Оваа желба ми беше едно веќе 2 години застапена да ја обиколам чисто за себе Македонија, за да видам всушност и делови од Македонија кои што не ги имам видено, ако сум Македонка. И оваа година решив да го претвориме тоа во документарец и да биде презентирано во септември како дел од Розевата поддршка, која што организира Розева трка секоја година. Избираме таргет група. Веќе сме во подготовки на изработка на сопствен погон во Крива Паланка, со производството што ни е веќе таму и отварање на продажен салон, шоурум во Нью Йорк веќе во јули. Се гледам како светска жена. Светска жена во смисла да можам своето искуство и своето знаење и својот придонес да го давам на општеството, не само да биде во Македонија, туку ако е можно на глобално ниво. Мојата најголема љубов и пасија ми е преку спортот да инспирираме луѓе. Значи, не само јас и моите подвизи, но преку спортот и многу други спортисти и аматери кои што се дел од спортските води да инспирираат идни генерации да бидат многу поуспешни од нас на било кое поле.